како што каже и Мила, навистина ни е многу пријатно што ова работна недела ја започнуваме токму со толку многу жени. И верувам дека од тука денеска ќе испратиме силни пораки во делот на овој ден кој што денеска се одбележува. Почитува на представничке на Обединените нации, и на UNDP, вклучително и на UN Women во Македонија, господја Луиза Винтон, почитувани представници на Националната федерација, на амбасадата на Шведска, на VFACT, на UN Women, почитувани представници на институциите, почитувана колешка Царовска, почитувани присутни. Денеска навистина ни е многу чест што со задоволство ја прифативме оваа покана да бидеме дел од оваа дебата која што денеска се организира, а која што е под наслов «Улогата на жените во руралните средини и нивните предизвици». Денешниот ден, 15. октомври, кој што се одбележува секоја година како Меѓународен ден на руралната жена, е со цел да се нагласи клучната улога на жената во развојот на земјоделскиот сектор и одржувањето на семејните обштествените заедници. Денеска е денот кога и одаваме почит и признание на секоја жена која што активно учествува во развивање на руралните политики и е дел од македонскиот агросектор. Истовремено испраќаме јасна порака до сите жени кои што се наоѓаат на обштествените маргини, дека е време да ги надминат пречките и да станат активни чинители во нашите рурални средини. Ова е процес кој што ќе го поминеме сите заедно. Како ресорно и матично министерство, во соработка со останатите надлежни институции, во делот на секторот кој што го раководиме, вклучително и со посебната советничка на председателот за земјоделство, со директорите на сите институции и агенции, како што кажа и колешката, генерално како влада, правиме и ќе правиме се што е во наша моќ да возможиме поволни услови за развој и напредок на жените во руралните средини. Тоа го правиме преку сите програми кои што ги креира владата и преку сите мерки кои што треба да ги насочиме во тој правец. Родовата еднаквост е едно од развојните цели на Обединетите нации, но и е приоритет на владата на Република Македонија. Нашата заедничка заложба е да ја воспоставиме родовата еднаквост во секој сегмент на обштественото живење. На глобално ниво жените се учинуваат околу 43% од земјоделската работна сила и со тоа имаат клучна улога во поддршката на безбедноста на храната, во домаќинствата и во заедницата. Земјоделството е еден од клучните двигатели на руралната, но и на вкупната македонска економија. Оваа гранка представува, речиси, единствената опција за вработување во руралните средини. И покрај нотираниот напредок, родовата нееднаквост останува значајно изразена во земјоделскиот сектор. Според последните официјални податоци од Државниот завод за статистика, за вработување во земјоделството, шумарството и ловството, 62,8% од овој сектор се мажи, а 37,2% се жени. Односно, мажите доминираат во сите возрастни групи и во управните активности, а учеството на жените во управувањето со земјоделските стопанства е навистина мало, или 10% во 2016 година. Како Министерство и како влада, активно работиме на мерки да ги потикнеме и подржиме учеството на руралната жена во земјоделскиот сектор. Наша задача и обврска е да создадеме услови за зголемено учество на жените во агросекторот и да им помогнеме на жените земјоделки, фармерки, да го реализират својот потенцијал и да придонесат кон вкупниот развој на земјоделството. Тоа особено го имаме во предвид и приносењето на нашата 5-годишна програма за земјоделство и рурален развој, која што минатата година беше усвоена, а каде што на вистина може да се видат редица на мерки за кои што отвараме дискусија и е потребно да се разговара и да бидат имплементирани во годишните програми за рурален развој и во сите програми кои што ги покрива земјоделство. Но исто така, при конкурирањето на одредени мерки и за Европската ИПАРТ програма, која што оваа година е на вистина успешна со околу 1000 склучени договори, што е приближно еднакво на вкупниот број на договори и вредност на договорите кои што се склучени во претходните 9 години на 12 повици, а каде што на вистина жената има активно учество и тоа посебно ќе го работиме заеднички при промовирањето и публицитетот кој што ќе го даваме на ИПАРТ, користејќи техничката поддршка на Европската унија, особено сега кога веќе го најавивме новиот
повик и за кој што сме обврзани тој да биде распишен во следните 30 дена отприлика и навистина тоа ќе биде една нова можност за во рамките на сите информативни сесии, во рамки на сето она што ќе го работиме како публицитет на новите мерки кои што ги акредитираме и на она што ни се отворени можности во делот на мерките кои што ќе бидат распишани, а на основа на успехот кој што го постигнавме оваа година со склучени договори во вредност од над 16 милиони евра, од кои што над 12 милиони евра се европски пари, и што, како што кажав, е приближно, односно, може би повеќе од вкупно склучените договори во целата програма на ИПАРТЕДА. А кога збориме за ИПАРТ, особено тоа сакаме да го подвлечеме и акцентираме, жените фармери имаат предност, односно добиваат повеќе поени по самото рангирање. Тоа е уште една можност и предност која што навистина треба да ја искористи. Со зголемувањето на бројот на жени кои што ги користат сите европски фондови, директно го помагаме нивното учество во македонскиот агросектор и правиме значаен чекор напред во постигнување на родовата еднаквост во земјоделството и во руралните средини. Ова истовремено е важен дел од процесот на евроинтеграција и приближување на Македонија и нашето членство и во НАТО и преговорите за членство со Европската унија, кој што особено во поглавјето што го тангира земјоделството, руралниот развој, рибарството и сите овие сектори на кои што сме фокусирани. Почитувани од денешната конференција и од овој денешен ден ја испраќаме и пораката за потребата на економското јакнење на руралната жена, нејзино поголемо инволвирање во креирањето на земјоделските политики, како и заедничката борба против дискриминацијата и традиционалните бариери кои намногу прават проблем во едукацијата и развојот на руралните жени. Очекувам дека од ова денешна дискусија ќе произлезат конструктивни предлози за кои ние како ресорно министерство сме целосно отворени да разговараме, да ги детализираме, се со цел да ги мотивираме жените од руралните средини да размислуваат за вклучување и придонес во земјоделството. Ова е уште една можност и нашата програма за рурален развој, која што за 2019 година ќе ја правиме на еден сосем отворен, транспарентен начин со креирање на нови мерки и политики, да навистина вградиме дел од сите ваши предлози во следните наши програми, особено тука и со акцент на националната програма за рурален развој. За крај, ви го честитам овој меѓународен ден на руралната жена, но оние жени кои што веќе се вклучени во земјоделството и агросекторот, посакувам голем успех, а на останатите ве потикнувам да се вклучите во овој наш сектор, односно секторот на кој што може и мора да се базира растот на македонската економија, заради тоа што Македонија е аграрна земја, а со учеството на жените, навистина тоа ќе биде едно богатство плюс и една убавина за државата поголема. Ние како влада сме тука по целост да ве поддржиме и да создадеме услови за реализација на сите ваши агробизнес планови и за сите ваши идеи за кои што преку сите програми даваме поддршка и ќе даваме поддршка, а особено во периодот што следи преку креирање на мерки кои што преку кој што жените, земјоделки, фармерки, навистина, ќе имат предност во склучувањето на договорите, предност во реализацијата на сите ваши идеи, за кои што како министерство, како влада, како институции даваме поддршка. Благодарам на вниманието и очекуваме конструктивна и убава, плодна и богата дискусија, која што ќе произлезат многу предлози. Благодарам.